Почитуван подпредседател, почитувани присутни, ние зборувавме за одговорност и мора да има одговорност. И ќе има одговорност, сигурно. За секој онај кој што противправно именува лица кои што не требало да бидат именувани. По било кој основ. И не само за тамо, ќе има за секаде одговорност. И одговорноста ќе ги стигне сите оние кои што направиле и криминал и злоупотреба. Одговорноста, бидејќи ја спомнавте и претходната точка, ќе ги стигне и тие што уништија железница. Меѓутоа и тие што им дозволија да уништат железница. Одговорност ќе има и за оние кои што безправно, без основ именува лица во Агенцијата за електронски комуникации. Бидејќи цитиравте дел од членовите на законот и кажавте дека согласно Законот за електронски комуникации тамо стриктно е предвидено кои услови треба да ги исполнуваат кандидатите кои што биле избрани. Од ова може да се види дека кај сите кандидати кои што претходно биле избрани од претходниот состав, за кои што ние и тогаш апелиравме и денес, не ги исполнуваат условите за да бидат именувани. И за тоа ќе има одговорност и мора да има одговорност. Затоа што неправилно биле именувани. А зошто биле неправилно именувани? Кај сите кандидати, сега членови на Комисијата за Агенцијата за електронски комуникации, во пријавите за учество на гласите во нивните биографии, ниту еден член нема најмалку 5 години соодветно работно искуство и посебни звања од областа на електронски комуникации. Па што треба да е доволно од ова за да бидат разрешени? И кој треба да има одговорност денес? Оне што ги именувал безправно или оне што се бори да бидат разрешени оние кои што се безправно именувани и штети правот на државата? Затоа ве повикувам заеднички да изгласаме она што е безправно да го тргнеме и да тргнеме кон патот на правдата, одговорноста и борбата против корупцијата и криминалот, која длабоко е вкоренивте во нашата држава. Ви благодарам.